еден од учесниците на Евровизија, па тој ни открива дека се уште не знае кои се јуци и кои се битлси, мислам. Сакаш да му помогнеме? Не знам, не е погледнаме прво прилогот. Прилогот што го пуснат и Катја, па да видиме и да му откриеме на Белов кои се битлси и кои се јуци. Неодамна бекстејдж присутствуваше на Евровизиската журка што веќе неколку години поред ја организираат фановите на Евровизија. Но покрај фановите на истата беа поканети учесниците кои во живо ги исполнуваа големите евровизиски хитови. За да ја задоволиме нашата, но и вашата љубопитност и да не чекаме до сабота, направивме една мала анкета на фановите за да видиме што мислат тие, кој е потенцијалниот патник за Москва годинава. Па ја мислам дека дојат именјак Александар. Александар Белов, ајде. Јас сум за Владко Лозанов и нисам другите. Сам дека недобра композиција и недобра песна има дуетот, Калиопе Мукне и Наум Петрески и тие се мој фаворит за оние кој ќе представуваат Македонија ова година на Евровизија. Еден од фаворитите на кои најмногу типуваат фановите е дуетот Калиопе и Наум. Според фановите на Евросон Конарство, бекстејджот за да го дозае ова добитната комбинација за годинава. Дај Боже да биде така, ја и онака не сумил во Москва. Иако некои од фановите сметаат дека Александар Белов има најмногу шанси да патува за Русија, тој во изјавата не изненади. Рече дека на изборот се пријавил само колку да се промовира самиот себе си, а ниту се надава, ниту се чувствува спремен за да ја представува Македонија. Се пријавив на изборната преса на Евровизија, кога да се промовирам понесно после шоуто операција Триумф на македонската естрада, реков и изјавувам до сега дека не размислувам за победа, нека победи правата песна да ја представиме Македонија во Москва во најдобро свет. На популярното шоу Операција Триумф, откаде го познаваме Белов, тој на водителско прашање не знаеше да одговори кои се Битлси и Јуту. Го прашавме дали ја надополнил оваа елементарна празнина. На бадаве се само шоу, тоа го интервју дека се да што го правиме колко да биде интересно, колко не минате од некоја мана, па мора да се направи малце дека не знам што, кои се Јуту, кои се Битлси и така. Мана, мистина, а знаеш кои се? Знам. Тој е вреки дикат. Ќе се појавам во некој шоу и од таа доста ќе одговорам кој фиско милионер, само ќе ми треба тројца джокери и да одговорам кој се нешто да ми се повери со нешто. А што ти помогни, пријател, почти? Што? Какви ви барам некој? Што? Песио, Битлси, Јуту. А, не, затоа не е сега време, сега сме на Евровизиската журка, така да сега се сложувам со овие евровизиски хитови, кои што повеќе ги знам, со цел да му помогнеме на младиот пејач, бекстејдж се потруди и му најде по еден албум и од двете легендарни групи. Со надеж дека Асе нема да се обрука уште еднаш и да ги разочара неговите фанови. Бекстејдж на Сити им посакува многу среќа и пери игра. И нека победи најдобриот.